Во последните 24 часа се направени вкупно 1019 тестирања, а регистрирани се 125 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 89, во Тетово 11, Охрид осум, Куманово четири, Струга три, Струмица, Штип и Прилеп по два, Велес, Кичево и Ресен по еден нов случај. Битката со коронавирусот во изминатото деноноќие ја изгубија дури седум лица. Починатите се од 46 до 87 годишна возраст, од градовите Скопје, Струга, Тетово и Штип. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира и шест оздравени пациенти, во Скопје и Прилеп по едно лице, во Велес четири лица. Досега во земјата се направени вкупно 39.033 тестирања на ковид-19. Од вкупниот број направени тестови во изминатото деноноќие, 19 се во рамките на скринингот во градинки во Скопје, при што е констатирано дека нема позитивни резултати на ковид-19. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 3364. Бројката на оздравени пациенти е 1664, на починати е 164, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 1536.